Благодарам, претседателе. Благодарам, премиере, на одговорот. Покрај тоа што, како што споменав и во моето прашање, овој случај така малце во јавноста беше тргнат на страна, затоа и ве прашав. И втората причина беше тоа што СМ, целиот тој енергетски систем, сеќавам дека беше оставен со нешто повеќе од 24 милиони евра суфицит. За во 2024 година имаме 80 милиона евра дефицит, тоа е истото целото, а при тоа 42% кумулативно беше поскапена електричната енергија од 2017 до 2024 година. 42% кумулативно, а во меѓувреме фирмата оди со неверојатни повеќе од 100 милиона евра во загуба и навистина граѓаните го поздравуваат тоа што за секој еден ваков, за секој едно вакво дејание ќе има одговорност и дека никој никогаш повеќе нема да биде над законите во Република Македонија. Задоволен сум од одговорот и немам дополнително прашање.